Имено во извештајот стои дека во месец август има минимално намалување на животните трошоци за 0,1% во споредба со истиот месец лани, но има изголемување минимално на цените на мало во споредба со предходниот месец, односно споредбата е направена од месец август и месец јули оваа година. На годишно ниво пак имаме намалување на цените на мало за 0,2%, споредбата е направена август оваа година со август 2015 година. Останатите податоци велат дека намалувањето на животните трошоци во месец август пред се се должи на намалувањето на индексните поени кога станува збор цената или трошоците за овошје. Тука имаме намалување за близу 3% поени. Кога станува зборот имаме намалување и кај оризот, брашното и останатите житарки за 2,4%. Сирењето и останатите млечни производи бележат намалување на трошоците за околу половина процент. Кај месото и останатите месни производи имаме намалување за 0,2%. Кај течните горива намалување за 5,8%. Зголемување на животните трошоци државните статистичари пресметале кај болничките услуги за 3,5%, текстилот 0,6%, туристичките аранжмани се зголемени за половина процент, а драстично има зголемување на авионскиот превоз, барем така покажуваат потоците на Државниот завод за статистика, за цели 43%. Ова накратко е целокупниот извештај на Државниот завод за статистика, кој што денеска излезе со официјални податоци за животните трошоци на граѓаните на Република Македонија, пресметани во месец август оваа година. Инаку последните податоци на Сојузот на Стопанската комора, институција која што ја мери потрошувачката, синдикалната потрошувачка кошничка на граѓаните, кажува дека се уште за еден квалитетен живот на едно 4-члено семејство му се потребни околу 500 евра за квалитетно да го протурка тековниот месец. Околу 200 евра се потребни за храна и пијалоци, околу 150 евра за сметки и за останати материјали кои што се потребни за одржување на домот, а останатите пак финанси кои што остануваат од овој буџет за синдикалната потрошувачка кошничка се наменети за спорт, рекреација, превоз и телекомуникации.